Индустријата се консолидира, производството втор месец по ред бележи раст, откако претходно четири месеци беше во негатива. Во јуни годинава забележан е 4-процентен раст, споредено со истиот период лани. Индустриското производство во периодот јануари-јуни 2017 во однос на истиот период минатата година бележи раст од 1,2 проценти, објави Државниот завод за статистика. Гледано по сектори, индустриското производство во секторот рударство и вадење на камен во јуни 2017 година во однос на јуни минатата година бележи пораст од 7,5 одсто, во секторот преработувачка индустрија бележи пораст од 2,4 одсто, а во секторот снабдување со електрична енергија, гас, пареа и климатизација пораст од 18,7 одсто. Зголемувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат пред се на зголеменото производство во следните оддели: производство на пијалаци, производство на тутунски производи, производство на текстил, производство на основни фармацевтски производи и фармацевтски препарати, производство на производи од гума и производи од пластични маси, производство на други неметални минерални производи, производство на електрична опрема, на машини и уреди, неспомнати на друго место, и производство на моторни возила, приколки и полуприколки. Според главните индустриски групи, производството во јуни 2017 година во однос на јуни 2016 бележи пораст кај енергија за 27 проценти, капитални производи за 20,7 проценти и нетрајни производи за широка потрошувачка за 1,9 одсто, додека опаѓање бележи кај интермедијарни производи, освен енергија за 3,2 одсто и трајни производи за широка потрошувачка за 26,5 одсто. Овие податоци покажуваат дека политичката стабилизација придонесува за економско раздвижување. Тоа го констатираше и Народната банка на Република Македонија. Оттаму соопштија дека ризиците по економијата од политичките влијанија се намалени и дека се очекува вториот квартал да биде подобар. Расте оптимизмот и кај бизнисмените. Во првиот квартал од годината, економијата беше во стагнација. До крајот на годината владата прогнозира дека БДП ќе оствари раст од скромни 2,2 одсто.